со забавен чекор по намирници, но со четири очи околу себе. На 87-годишниот Благој Ананушевски, вистински предизвик му е да се врати жив и здрав по исполнувањето на секојдневните обврски. Уличните кучиња му се вистински проблем. Да, ми ма касната два пати овде позади, не изненада на ова улица, а ке не колене Делковски. Одев у парк и одма кучето ме нападна и ме касна. Што направивте? Ништо, само ова, тука не се скина овој. Ме заштити панталонот, некако успеав да се спасам. Но ова не е изолиран инцидент. Во својот живот, Ананушевски имал неколку вакви искуства. Порано сум имал, пред 50 години. Исто ми има нападнато куќе, оде по улица и ме нападна. Ги знам према сортата на куќето, па, а ја треба маски да носат, има многу опасни кучиња. Многу опасни кучиња има, така да едно ми има нападнато во двор на еден пријател, за малу се спасив. Тој не беше дома, ко ми е рипна, заборав се, питбул. Ако ме нападнеше, готово. Ќе викаат арапите, халас, готово. Иста мака има и Скопјанката Божана Бужаровска. На уличните кучиња гледа како сериозен проблем. Ој, тоа најголем до сега. Зошто? Нападјат, ја возам точак. Нема кога, не, секогаш која сум поминала, кучињата по мене. Мислам, не по мене, по сите точаци. И не знам на кого да се жалам. Страф ли ви? Па страф ми е, како не. Ја сакам кучиња, сакам животни, ама па ова е претерано, што е многу, многу е стварно. Овие луѓе не мразат животни, ама по немилите настани се плашат од кучиња. Па проблем се да ви кажам искрено и онака сум јас, љубим јас на кучиња, имам улични кучиња кај мене 6-7. Но меѓутоа вистински проблем е, не знам, некој се појавуваат агресивни и покрај тоа што се практично интервенција има од ветеринар, а зашто не знам. Често пати обично викаат дека ги срцкаат поминувачите на тие кучиња, но меѓутоа не верувам дека е тоа. Излегувањето од дома, велат, станува руски рулет. Не знаат кое е вистинското решение, но граѓаните имаат предлози. Па единствено решение е преку ова лајка, ако се уште функционира. Не сум упетан дали функционира, но меѓутоа со уловување на кучиња се интервенира на нив, но меѓутоа веројатно финансиски доста изискува таа акција и така да веројатно и они малку, да го извулгаризирам зборот, се оглушуваат од ловење на овие кучиња улични. Па не знам, не знам. Да се уништат сигурно не, ама мерката која не знам. Некој треба се грижи за нив, не само да ги пуштиме на улица. Како ме нападнале неколку кучиња? Треба да има со ред, што викаме, и за увоз, и за извоз, и за било што нешто за такви работи, за да може да се малку да се дотера работа. Да се напре стационар. Во очај да се најде спас, граѓани постојано поставуваат видеа на интернет со немили случаи со улични кучиња, во кои се надеваат дека властите имаат слух да го решат проблемот.